Комбо бокс уредот Huawei B315 е 4G модем рутер кој овозможува интернет врска преку LAN кабел, како и бежична Wi-Fi врска со брзина на пренос на податоци до 150 мегабити во секунда. Фабрички, бежичната мрежа од вашиот комбо бокс уред е вклучена и можете да се приклучите доколку го направите следново. На вашиот смартфон или таблет притиснете Settings, притиснете Connections, Wi-Fi и ќе се отвори екран каде ќе бидат прикажани сите Wi-Fi мрежи во околината. Побарајте го името на вашата Wi-Fi мрежа од налепницата залепена на уредот, именувана како SSID. Притиснете на името од мрежата и ќе се отвори прозорец. Потребно е да ја внесете лозинката, која на налепницата е именувана како Wi-Fi Key. Штиклирајте Show Password, која опција ќе ви помогне при внесувањето на лозинката. По внесувањето на лозинката, притиснете Connect и за кратко време ќе се приклучите на Wi-Fi мрежата од вашиот комбо бокс уред. WPS или Wi-Fi Protected Setup е протокол за бежично поврзување на комбо бокс уредот Huawei B315 со други бежични уреди. Доколку вашиот бежичен уред поддржува WPS протокол, направете го следново. Пронајдете ја опцијата за поврзување преку WPS. Доколку се работи за Android уред, оваа опција најчесто ќе ја пронајдете во Settings, Wi-Fi, Advanced, именувана како WPS Push Button. Притиснете ја опцијата WPS Push Button. Ќе се појави прозорец со информација каде се вели дека е потребно да го притиснете WPS копчето на вашиот модем рутер. На комбо бокс уредот, од горната страна, држете го притиснато копчето WPS 3 секунди. На предната страна, светлосниот индикатор за Wi-Fi ќе почне да трепка, што значи дека комбо бокс уредот е спремен за поврзување. Доколку е сѐ во ред, двата уреди ќе се поврзат. Доколку сакате да го промените името на бежичната мрежа и лозинката, направете го следново. На вашиот смартфон или таблет, отворете интернет пребарувач и напишете 192.168.8.1. Притиснете Web Page. На следниот екран ќе биде потребно да го внесете името на корисникот и лозинката. Името на лозинката прочитајте го од налепницата залепена на уредот. Притиснете Логин. Ќе се појави менито Quick Setup. Во првиот чекор можете да го промените името на Wi-Fi мрежата во полето SSID. Доколку сакате да ја промените лозинката на Wi-Fi мрежата, штиклирајте опцијата Modify Password. Ќе се појави поле во кое треба да внесете нова лозинка со најмалку осум карактери. За да можете да ја гледате лозинката при внесување, штиклирајте го полето Show Password. Притиснете Next. Во чекор 2 не правете ништо. Притиснете Next. Во чекор 3 морате да направите промена на администраторската лозинка за влез. Во полето Current Password внесете ја фабричката лозинка. Во полето New Password напишете ја новата лозинка и потврдете ја. За да се сочуваат промените, притиснете го копчето Finish. За кратко време, промените ќе се снимат и на екранот ќе добиете порака Success. За повторно да се приклучите на бежичната мрежа, појдете во Settings, Connections, Wi-Fi и побарајте го новото име на мрежата. Притиснете на името од мрежата. Во прозорецот внесете ја новата лозинка и притиснете Connect. После неколку секунди ќе се приклучите на вашата бежична мрежа. Ви благодариме на вниманието.